Госпоѓа Марија, Европа и нашава држава ја зафати топлотен бран. Какво време не очекува до крајот на денот и во утрешниот ден, на почеток да ни кажете? Така, значи денес и утре ќе биде сончево и топло со мала локална облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер кој ќе биде претежно од источен правец. За денес максималните температури ќе бидат во интервал од 31 до 38, а за утре од 32 до 39 степени. До кога ќе трае овој топлотен бран и дали се очекува во текот на неделава да има некоја промена на времето? Веќе од вторник имаме промена на времето, ќе има локална нестабилност, а температурите ќе бидат во благо опаѓање до крајот на неделава, максималните температури ќе бидат до 35 степени, значи ќе биде значително посвежо во споредба со денес и утре. Во кој дел од земјава вашите препораки се да внимаваат на највисоки температури што ќе може да ги имаат во текот на целата недела? Значи, во сите делови од земјава дефинитивно, меѓутоа генерално гледано, југоистокот е секогаш најтопол кај нас, така да во тој дел. Да потенцираме само во моментов во каква фаза се наоѓа нашата земја од страна на топлотниот бран? Нашава земја се наоѓа во жолта фаза. Значи, можеме да очекуваме до крајот на неделава да имаме малку пониски температури од овие кои што ги имавме во текот на овие денови. Така, значи до крајот на неделава температурите ќе опаднат за 4 до 5 степени, меѓутоа нашава држава сѐ уште ќе остане во жолта фаза.